8 часа 20 минути, време за уште еден разговор во денешното издание на Македонија наука наутро. Науката е многу важна за се извинувам разворот на општеството и секојдневниот живот на луѓето. На 10 ноември со доделување на награди на 6 научници на УКИМ кои покажале врвни резултати во научно-истражувачката дејност се одбележа светскиот ден на науката за мир и развој. Еден од добитниците на наградата е нашиот денешен гост, на особено чест и задоволство ми е да му посакам добро утро на професор доктор Владимир Трајковски. Добре ни дојдовте в утринската програма. Честитки за наградата. И првото прашање, логично, што за вас значи ова признание? Добро утро и од мене, до вас, до сите во студиото и до вашите почитувани гледачи. Секако, само да светскиот ден на науката, малко да ве коригираме, беше на 10-ти, а и наградите беа доделени на 9-ти, бидејќи се погоди во сабота. Ова можам да признам дека е највисокото признание во рамките на науката во Македонија како награда и секако дека представува голем мотив за мене и за понатамошни повисоки дострели и представува едно заокружување на мојата кариера како доктор по медицина. Наскоро ќе правам 25 години од моето дипломирање и 21 година на Институтот за дефектологија при Филозофскиот факултет, така што ете целиот оној напорен труд во изминатите години, откажување од многу, како што велам ја на шега, воземски задоволства, вроди со овој плод, со оваа награда. Во едно ваше интервју на одамна дадено велите да се занимава човек со наука е сизифовска работа, но веројатно вашата научна дејност повеќе од 20 години вроди со плод. Па да, јас тоа кратко интервју го дадов токму на денот кога беше промоцијата во ректоратот на Универзитетот Кирил и Методи. И на вистина го мислам тоа, дека во Македонија човек да се бави со наука е дури и повеќе од сизифовска работа, заради тоа што амбиентот во кој што работиме и не е така благопријатен за оние луѓе што се бават со наука, се нешто друго е поважно и побитно во општеството, најмногу за жал политиката, потоа шоу бизнисот се дава предност на тие активности, а на науката многу малку кој мисли. И понекогаш со малиот број на вложување на средства, сега малку ќе бидам и критичен према авторитетите и не само од оваа власт, туку и од минатите власти, на вистина не се вложува многу материјално-финансиски средства. Само 0,2% од бруто домашниот производ на Република Македонија се вложува во секторот наука. Тоа е на вистина, може би сме и на последното место во Европа. Не сум ја гледал таа статистика, ако не сме последни, сигурно сме меѓу последните 5 во однос на вложување на средства во науката и токму затоа и го кажав тоа сизифовска работа, значи треба да дадете големи придонеси и влијание и импакт во науката, а многу мал импутот или влезот на средства и понекогаш дури се трудиме да ние импровизираме понекогаш. Значи не е ова некоја врвна наука, тоа е јасно и на вашите гледачи, но сепак во однос на она, сега лично да говорам за себе, мислам дека успевам да во делот на аутизмот што го работам најмногу да се носам рамо со некои научници од Западна Европа и од САД. Го споменавте Западот, ајде да ја направиме таа паралела. Изминатиот период објавивте и неколку трудови, имавте предавања во странство. Тука споменавте како е во странство, се инвестирали во науката, се ценили научната дејност. И тоа како, особено во западноевропските земји и старите членки на Европската унија, во САД, Јапонија, да не ја спомнам, далечниот исток, значи се вложуваат огромни средства. Например, вие во истражувањата на аутизмот, председателите на Америка, поранешниот, сега за сегашниот, не знам, на Обама и предходно, значи по милиарда долари подпишуваат чек годишно само за истражување за аутизмот. А каде се другите генетски истражувања на НАСА и така натаму? Така што мислам дека многу заостануваме во однос на науката, а доказ за тоа беше и малиот интерес
да го кажам тоа на, на новинарите на самиот ден. Јас предпоставам дека колегите од ректоратот пратиле сообщение до сите медиуми, а таму на настанот беа присутни само две новинарки. Едната од МИА и едната од Македонското радио, Радио Скопје. Така што, еве, ова е вие со вашата покана и сега ви благодарам за тоа. Сепак, еве, давате еден придонес кон медиумско подигање на науката како битен сегмент и движечки сегмент во секое општество. Добре да им споменеме на гледачите, за оние кои што не знаат, верувам дека сам малкумина, но добро е да споменеме дека сте председател на Македонското научно здружение за аутизам. Дел од проектите кои што ги реализирате секако се врзани со оваа тематика. Да, дел од проектите се врзани со ова и сега да се надоврзам и на претходното прашање, бидејќи во дел останав должен на вас, како одговор. Она што може би беше најголем иницијатор за да и покрај сите оние други активности за 2017 година е тоа што јас имав објавено покрај учествата на меѓународни значени конференции како поканет предавач и како коавтор на значени трудови од минатиот ЕСИП проект во кој што Македонското научно здружение за аутизам учествуваше заедно со колеги од Англија, Кипар, Хрватска и Белгија. И други активности значени во таа година. Ние вложуваме огромни напори како здружение, ете, барем во рамките на аутизмот, да дадеме еден придонес, научен придонес во нашата држава. Значи, ние имаме многобројни активности, како што напомнав, во август заврши тој значаен проект, кој што исто така донесе многу поени во мојата активност, значи, тие бројни учества во 2017 и уште еднаш да се навратам на тоа е Македонија и аутизам, моето поглавје во Светската енциклопедија за аутизам, каде што добив покана директно од големиот научник професор доктор Фред Волкмар, кој што е и главен и одговорен уредник на списанието Journal of Autism and Developmental Disorders, списание со висок импакт фактор или фактор на влијание, за особено во областта на аутизам. Исто така и таму имав еден труд објавено во 2017 и сето тоа веројатно придонесе цитираностите кои што ги има во изминатата година и во последните 5 до 6 години кои што ете растат, не само цитираности од автори од Балканското подрече, туку мене многу ме радуваат и сите оние цитираности кои доаѓаат од американски колеги, професори, доктори, од англиски, германски и така натаму, холандски. Исто така сега би сакал да напомнам околу активностите на здружението и она моја интернационализација или бегство од реалност за тоа што на вистина она, на пример, кога кажувам 0,2%, исто би сакал да дополнам, ние како здружение, јас како професор, немам добиено проект од нашето Министерство за образование и наука од 2001 година. Значи, сите овие влади од тогаш наому воопшто не вложувале средства во научно-истражувачки проекти. А без такви научно-истражувачки проекти не можеме ние да очекуваме врвна наука. Од друга страна, имаат ли сенс институциите за потребите на лицата со аутизм во Македонија? Семенуваат ли работите од мртва точка? Оваа тема многу пати сме ја дискутирале во Македонија наутро. Потребен ни е и регистар да се пребројат колку официјално граѓани има и што се им е потребно. Да, секако има мрднување, особено во последната декада од овој милениум. Има мали напредоци, иако јас лично не сум премногу задоволен, бидејќи според мои вкусови тоа оди преспоро. Јас сум така човек кој што сака брзо да ги завршува работите и мислам дека и родителите се многу незадоволни на децата со аутизам. Одат некои работи доста споро, затоа што веројатно и ние сме сиромашна држава, тоа би можел да го констатирам. И уште еднаш ќе кажам, се вложуваат во многу непродуктивни проекти кои што немаат врска со науката, со аутизмот, е, например, со здравството, со секторот на инвалидноста, каде што припаѓа аутизмот како нарушување. Ете, не постои се уште регистар. Ние како здружение уште од нашето основање од 2000-та година вршиме одредени влијанија врз ресорното Министерство за здравство.
Тие ветуваат, но тоа е повеќе декларативно од колку што нешто реално има. Во Сдруженијето ние си водиме посебен регистр, но тоа е далеку под проценката реална која што се очекува Република Македонија да има како реална превалиција на деца и на лица со аутистичен спектр на нарушување. Наградата за истражувачка дејност е особено важна. Оно што ме интересира, има ли млади кои што сакаат во наша земја да се занимаваат со истражувачка дејност, во кои што можете да препознаете капацитет за работа со нив? Да, секако има, може би не е преголем тој број, но ние во Македонското научно сдружение за аутизам, ние сме професионална организација и имаме одреден број на млади дефектолози, психолози, кои што се веќе магистри на науки и по некои докторанти, исто така и по возрастните, нема да ги заборам, кои што, но вие бидејќи директно ме прашате, млади кои што директно се заинтересирани за ова подрече, можам да говорам само за тоа што го работам, верувам дека и на медицинскиот факултет, мојот матичен факултет, сигурно дека има исто така млади. Тој број не е преголем. Образованието во Македонија е се на подолно и подолно ниво. И јас, да речам, од студентите како одат генерациите, и не сум баш премногу задоволен, бидејќи доаѓаат се послаби и послабо подковани во средно училиште и основно училиште генерации, но може да се најде по еден, двајца од генерацијата кои што понатаму продолжуваат и еве, неодамна имав една магистранка, ќе спомнам Тања Станкова, која што одбрани магистерски труд за социјалните приказни и примената на социјалните приказни кај децата со аутистичен спектр, направи едно исклучително добро квалитативно истражување, од кое што ќе произлезе и апликативна вредност наскоро по почетокот на 2019 брошура, која што ќе послужи за родителите и за практичарите. Така што ете, имаме млади, исто кои што магистрија и 2017-16, по еден до двајца како под моје менторство. И јас се надевам, со нив пробувам да ги стимулирам, да објавуваме трудови во странски списанија. Домашните веќе не ни се толку интересни. Значи, во странски, со фактор на влијание, каде што така ќе придонесеме со мало парче од мозаикот кон светската наука, а секако ќе придонесеме и за Република Македонија да бидете попризнаена, иако знаеме дека е на шангајската листа, ние не се наоѓаме како универзитет, иако сме најдобри нашиот универзитет Кирил и Методи, не се наоѓаме ни на до 1000-то место, под 1000-то место сме. Ако наградата е ветер в грб за понатамошна работа, кои се проектите на кои што сте фокусирани во овој период и периодот кој што следува, на што ќе работите? Така, добро, во наредниот период сега добивме исто така да објавам за пошироката јавност во континуитет втор Еразмус Плюс проект и тоа е добро за нашата наука и за нашето здружение, иако тој проект може би не е толку многу научен колку што е стручен, но сепак ќе придонесе кон уште поголемо значи прибирање на информации за она што се случува во обкружувањето во врска со аутизмот. Тука ќе удриме акцент и на повозрастната популација, за која што никој досега на лица со аутизам никој досега не обрана внимание, особено од ресорните министерства. Родителите со право се загрижени што по нивната смрт за со нивните деца, како тие ќе бидат загрижени, дали ќе се вработат тие што може, секако што немаат длабок степен на интелектуална попреченост. Тоа е еден холистичен пристап, тој проект. Почнувам сега во наредниот месец, треба да одам носители на проектот се колеги од Грција, значи треба да одам за Грција, потоа има од Кипар колеги, од Италија, од Романија и Бугарија, значи и од регионот и малку подалеку Италија, каде што во следните три години се надевам дека ќе даеме на вистина импакт. Планирана е за 2021 голема конференција во Скопје и исто така да најавам уште една активност во однос на научниот дел, тоа е мојот придонес во холандското списание Journal for Touch Treatment and Developmental Diversities, каде што сум главен уредник од април годинава и каде што е во април годината на Touch Академијата во Холандија
сум поканет предавач да одржам серија на предавање и таа е подлабока, ќе биде подлабока со работка и веќе и таа конференција да немам, иако е малку рано, во мај 2020, една огромна конференција со врвни светски научници од САД, од Англија, од Холандија, од Германија, ќе имаме од Италија и од други земји кои што високо котират во светот на науката, така што очекуваме сигурно преку 250 учесници. Имаме доволно време, година и пол, да се подготвиме заедно со колегите од Холандија. Тоа е доктор Паула Врекан Бартоломеус и Фредерик Бартоломеус, кој што ете, ми ја дадоа таа доерба да нивната втора РИА ТАЧ конференција, првата беше година во Холандија, втората да се одржи токму во Македонија и во Скопје. Секако со сите проекти како ќе се реализираат, ќе ви имаме во студиото за да ги информираме гледачите. Благодарам за денешното гостување и уште еднаш честитки за наградата. Благодарам за честитките и секако уште еднаш за вашата покана и за интересот кој што го дадовте за науката. Благодарам. Останете на првиот канал на МТВ, музичка нумера, па потоа нов разговор.